Топлотни удари, трување со храна, зарази. Вака изгледа овој вторник на македонскиот исток на пеколни 40 степени во Сенка. Алармот прв пристигна од Кочани. Неинфективното одделение во Штипската клиничка болница примени се две девојки поради трување со храна. Пациентките беа амбулански третирани тука кај нас, инфузиона терапија и се пуштени на домашно лекување. Грижата за она што јадат и како тоа да го чуваат од расипување е на највисок степен. Наравно треба да се пази како не. Жешко е времето, оваа температура мора. Секој мора си води сметката. Ако деца не знаат, па старите треба, родителите. На во жешко дека јавре со вас. И со пивото кој расипам, кој ќе пијам ја? Дека. Тоа не бива. Храна? Па и храната исто, шимини роко или нешто ко наде, или па загрејава се престојане, па не може. Дека. Во меѓувреме полни раце работа имаат лекарите од Штипската брза помош. Три топлотни удари за само неколку часа. Ова е главниот удар на силното сонце врз здравијето на Штипјани. Беа лица на години од 20 до 60. Два топлотни удари беа на отворено, еден беше во затворена просторија. Среќава несреќа е што пациентите поминале со амбулански прегледи, без болничко, но домашно лекување. Моментално се хоспитализирани само два пациента како цревни инфекции. Амбулански доваѓаат скоро секој дневно, каде што и ги третираме како амбулански. Превентивата е најдобриот лек да се пребродат горештините, апелираат лекарите. Подсетувајќи да не се излегува без потреба, да се носи лесна облека и задолжително капи и шешири, да се пијат што повеќе освежителни напитоци, да не се јаде мрсна храна, но само зеленчук и овошје.